Драги гледачи, добар ден! Прошлата недела одбележава го два културни настана у Кратово. Па редно е да ги видите и у нашата емисија. Уживайте! Драги мои, добар ден. Устали добро вечер, ама добар ден, пошто ќе гледате емисијата у недела, у 3 по саато. 4 јули е, на вечер, одржува се у Кратово фестивал на тамбурашки оркестри од поранешните југословенски републики, значи крстен е како европски фестивал на тамбурашки оркестри. Многу убава приредба, многу фино, супер е и вреди да погледнете, па повелете. На Сдруженијето за култура и уметност Свети Ѓурги Кратовски од Кратово. По пети пат се одржува Европскиот фестивал на тамбурашки оркестри Кратово 2015. Фестивалот е од регионален карактер, меѓутоа, организаторот одлучи да додели на една награда спонзорство од фабриката за производство на акумулатори ТАП МАК во Пробишти за најдобар солист и уште една награда од публиката, што промогува се на флаус за добриот оркестар.
борашката музика, кои во своите земји имаат голема популярност. Секој учесник ќе се представи со музичка програма по свој избор во време трајање 15 минути. Ќе настави. Тамбурашки оркестар Општина Стремелјаци, Република Хрватска. Градски тамбурашки оркестар Бања Лука, Република Босна и Херцеговина. Тамбурашки оркестар при културно-образовен центар ШИД, Република Србија. Градски тамбураши Кратово, Република Македонија. Легендата на македонската тамбурашка музика Нино Величковски. Сега да поканувам градоначалникот на Општина Кратово, господин Мите Андоновски, да го прогласи фестивалот за отворен. Добро вечер и поздрав до сите. Ми представува посебна чест и задоволство што еве денеска се собравме овде на овој меѓународен фестивал на тамбурашки оркестри. Слушнате дека имаме представници од Република Србија, Република Босна и Херцеговина и Република Хрватска, секако и Кратовскиот тамбурашки оркестар, а посебно ме радува што меѓу учесниците кои ќе настапат и мојот долгогодишен пријател Нино Величковски. Сакам да изразам голема благодарност до Министерството за култура која поддржува оваа манифестација, секако и до Кратовскиот тамбурашки оркестар, посебно до Милош, кој пред 5 години ја даде ова идеја и ние 5 години го организираме овој фестивал, а се надам дека и во наредните години ќе се организира. Во Кратово гледате во последните неколку години, се повеќе се множат културните манифестации. Значи ова година започнахме да не ги спомнуваме оние малите, каде што ги помагаме сите култови традиции и обичаи по селата и во градот. Значи имавме прослава во чест на Свети Ѓорги Кратовски, на кој настапија културно-уметнички друштва од Република Бугарија, Република Србија, Република Хрватска, секако и нашето културно-уметничко друштво Ефрем Карано. Thank you.
еден сон и нека ноќ мила ти пожелова, ти ко свира се да можеш да ме чуеш само ти, колку љубав ќе ти кажа моите звучни тамбури. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти, колку те љубам ќе ти кажа моите звучни тамбури. Драги мои, посебна чест ми е овај вечер да ви га представам нашиот специјален гост на приредбата, господинот Нино Величковски. Добар ден, господине Величковски. Како сте? Добро, како сте вие? Добро е, фала Богу. Да. Како се осигете на овај манифестација? Па еве да се обратам на мој Кумановски, кој е сродан со Скратовски. Овај, многу ми е драго што се наваѓам у Кратово, затоа што овој приказко со Тамбурашко, да. Тамбурашки покрет со Милоше го почнавам од негде 2004. Да. Куманово го правиме 11-ти поред меѓународен Тамбурашки фестивал. Овдека у Кратово сега е 5-ти поред јубилеј. Убав, ја честитам на пред све на градоначалника и на сви луѓе од општину Совет на Обштину Кратово, што има сенс, осет, чувство, како се вика по-македонски правилно, да подржи во оваку манифестацију, која сигурно дека широко ќе ги отвори портите на тамбурата во Македонија. И јас се дичу како Куманова, што сме заедно еве с Милоша и с вашиот градоначалник успеамо да, еве тој тамбурашко движење у Македонију. Овај Кратово, посебно и Куманова, со много... Сас године, да не кажу, скоро век и пол, можда и повише, препознатливи по тамбуру. Значи, знам дека традиција го нема од Шомитка Кратовца у Куманово, што сме свирели заедно и со Шојича. Значи, негде 1989 ја го право свирете ми тамбури, која ми биднуе хит на мој драг композитор Миодар Божиновски Миче. И од так натаму јас се дружу интензивно со тамбуру, а највише сам се инфицирајали за разијат време некој во Ничко, кога сам бија у Земун, заедно со Јанико Балаш и овај Звонка Богдана сам имаја прилику да... Сес легенди на тамбурашку музику. И у тој име, у тој чест, честитам јубилеј на Кратово и Кратовчани на свиот Македонију. Убаво што медиумски ги покрива и ТВ Сител и сви локални телевизије. И сакам још голем успех да има и да трае овој убав фестивал. Господин Величковски, фала ви многу, фала беше ми чест да... Па да ме викате, ја пак ја дојдам. Е, фала, многу, се најубаво. Ей, што ми се и еден мамо, мајла
veselilo, e se smejalo. Tudi sproti mene pavo, pesme pojalo. Tendu veselilo, e se smejalo. Tudi sproti mene pavo, pesme pojalo. Što bi gi mrsil babo, ti je Rusi kose. Što bi češljalo babo, tvoje devojče. Ej, što bi gi mrsil babo, ti je Rusi kose. Što bi češljalo babo, tvoje devojče. Češljalo, em se smejalo, tu isproti mene babo, pesme pojalo. Em ti češljalo, em se smejalo, tu isproti mene babo, pesme pojalo.
Можете сами да видите у позадина многу прекрасна е атмосферата со овие звуци на тамбурите кои опиваат, просто опиваат. И публиката ужива во настапите на овие млади интерпретатори и свирачи на тамбури. Thank you.
Драги приятели, чест ми е да ви представя стихосбирката под име Хроника на Камена Сторика от нашия съграждани на Кратово, Панче Младеновски. Ова стихосбирка имаше промоция на 4 юли от 12 сато и еве имам го стихосбирката при мене. Чест ми е шо го имам, от автора ми е доделена. Интересна стихосбирка, што можу да кажу дека тера, секога га тера, повише пути да ги чита песните у нума. Тоа е емотивна една приказка, мислу песни, напишени од авторо, кој со тој покажува го својата носталгија према својето родно место, младоста и луѓето што живеале у овие наши камења, во наше место. Песните се накитени со метафори, епитети и алегории, што ја чинат стихосбирката Хроника на Камено, што рика, несекојдневна, возбудлива и на се носталгична. Па, уживајте у промоцијата. Живеачката наша, нашите манири што ги имаме по улици,
Да, ќе те тепа некои поголемите, викале, не си си ки да купи цигари и ова, нема да те тепа никој. Добро. Ама многу е тешко тоа однабој на чувствата кој има да го пренесеш на хартија, да го дадеш вистински белег, да го опиеш вистински, за да може да остане. Не да биде само една епизода испејана и во таа смисла. По тие причини, значи, во книгата се поместени претежно катовски мотиви, а литературниот опус внатре што е поместен во книгата, за него ќе зборуваат критичарите, зборуваат они кои што се надвижни на тоа да е ценат не, да е ценат нивната вредност и понатак, што значи за литература. Татко ми викаше, пред да станеш да да свириш или било како, или ево, во овој случај, пир ми е на ракија, за трена да разбиш. Не е за една ракија. Нема камо, нема. Ова треба да пиеш много повеќе. Јас ке ви ја прочитам прво една од првите песни што ми биле напишани, инспирирани од кратовскиот дел, нашиот целикан химна за камењата. Тоа иде вака. Гледам, древна е мислата при гревот. Цинично баба не смеја ме бара, а намите на желбите мој, од иронија, во безнадежна болка се свија. Во гртвано од напоне со солзи, грчевите во стари спомени се дават. Се родив на чар и килим мека постела која ми беше. Адек било со фене да ме бара. Јас пак не бегам од химната на ростовите, кулите и джамиите, зашто не сум никар далеч далетна. Таму, кај што мома, на гердан, и дилар на гердан, таму кај што мома, на гердан бели и дила бези. Не сакам бегство, старината ме мачи, вулканот ме влече. Еј, вие камења везне што мирисете на Рим, свидетели на светодневијата што болат, зошто плачот на вашите утроби, порите на редиштата и минатото, зошто гледам дека вашата исторска слава низ деновите се претворила во влага сенка по улиците и по калдрмите, па се молам да се вратат аноите, бекриите и чинаците, да ми ги пополнат дупките на мемориата, завеани негде како историјата и воопшто што не нарисат на Рим. Еј, вие мостови, што ги носите матрици, бременот на вековите на сите страни преку Пратискара, зошто ви оставија без сјај и мене ме преобразите во параспур, што не знае да ја слави промоцијата од фенер до сонце. Од фенер до сонце, од мене до утре, се кине желба пуста, од сон до сон, од пат на пат. Николта грло пунка, што дома се вратам, и солзи везден око, што миндире ке видам. Еј, вие камења меѓу мостовите, мирисете на Рим. Без празни, за друг Бога
денот кога на ноќта рампа ќе дигне, од тој чутек престанувам да слушам, ноќни мори имам и во солзи се гушам, никој никако не ме вика, останав да зјапам во една слика, во портретот на лице исплашен. Заврши представа. Седам джашено. Какви пет склека, ништо нема. Само нека, нека. Драги пријатели, поради летните одмори ќе направимо пауза у емитувањето на Времеплов, така да сите ќе одморите и вие од мене и ја од вас помалку, и после одморите надам се на ново дружење. До так бидете ми живи и здрави и се најубаво и пожелувам. Пријатно! Yeah.
za kraj, zar istina je kraj? Na ona što s ništa s nego skriva,